Договорот меѓу СДСМ е асиметричен договор каде што СДСМ само дава, а ДУИ само добива, а причина за тоа е поразот на СДСМ на изборите, изјави Никола Тодоров во гостувањето во Топ тема на Тилма телевизија. Во едни разговори и двете страни имаат свои позиции. Во тие разговори ДУИ има свои барања, ние имавме наши барања. И нашиот договор со ДУИ, кој што долку го постигневме, ќе беше асиметричен договор. Договор кој што и од двете страни има подеднакви, би рекол, права и обврски се, авака, да симплифицирам. Ова што сега го гледаме, помеѓу СДСМ и ДУИ, е асиметричен договор. Договор во кој што СДСМ само дава, а ДУИ само добива. И тоа е така, затоа што СДСМ овие ги избори ги изгуби. Осврнувајќи се на политиката на ВМРО-ДПМНЕ во однос на албанците и воопшто сите граѓани, Тодоров запраша дали Заев е свесен дека во владата би седел со села, човекот кој воопшто не го признава лично него како македонец. ВМРО-ДПМНЕ нема ништо против албанците. Напротив, ВМРО-ДПМНЕ како партија има направено многу за албанците и за сите граѓани. И ВМРО-ДПМНЕ не сака да ги дели граѓаните по етничка основа. ВМРО-ДПМНЕ се залага Македонија да обстои како мултиетничка држава, а не како бинационална држава. Тоа е концептот на кој што ние се спротиставаме. Меѓутоа барањата беа јасни во предизборната кампања. Само една работа, го споменавте села. Заев има сега огромен проблем. СДСМ и ДУИ не прават влада. Сами. СДСМ и ДУИ немаат доволно претеници за да направат влада и ако немаат уште една партија, најмалку, тие не можат да имаат мнозинство. Клучното мнозинство тука го прави села. Зашто може и беса? Може и беса, да ги одбирате. Но клучното мнозинство го прави тука села, со беса би било малце потешко заради нивниот став кој што е во однос на ДУИ и за тоа дали би биле со ДУИ во иста влада или не и нивните Добро, односи. Добро, се не се знае, преговарате, но, е, тоа, можеме да го се предпоставиме. Еден од клучните фактори, тука нема да сгрешиме ако така го кажеме, еден од клучните фактори за формирање на влада е токму села. Како Заев ќе направи коалиција и ќе седи во иста влада со човек кој што него лично него признава како македонец и вика дека македонците не постојат, дека се вештачка нација и дека они, албанците, помагале во овој период да се гради македонскиот идентитет. Какво ќе биде чувството на Заев да направи влада со човек кој што него признава неговиот идентитет и идентитетот на народот на кој што Заев припаѓа? Заев е во огромен проблем. Тодоров го потенцираше ставот кој тој и партијата ВМРО-ДПМНЕ го застапуваат, а воедно и цела Македонија се крина на нозе по тоа прашање, дека не може и не смее да се дискутира за платформата која е направена во друга држава. Прашањето е каде таа платформа е направена и како таа платформа влијае на независноста и самостојноста на Република Македонија. Односно, дали ја става во подредена состојба или во подредена положба, го става суверенитетот, интегритетот и независноста на државата. Не може и не смее да се дискутира за платформа која што е направена во друга држава, во друг премиер, и е наменета за формирање на влада во Република Македонија. Платформа која што е направена во Албанија, во Тирана, од премиерот на Албанија, се однесува на тоа каков став треба да заземат сите албански партии во Македонија со цел формирање на влада. Тоа е директно мешање во внатрешните работи на државата и за таква платформа принципиелно не треба да се дискутира. Ние со партиите на албанците во Македонија дискутираме за многу прашања. И во изминатиот период сме дискутирале за многу прашања и сигурен сум дека и во наредниот период ќе дискутираме за многу прашања. Но тоа се прашања кои што се отворени од страна на партиите на албанците од Македонија и се отворени во поглед на политичкиот дел кој што треба да постои, мора да постои помеѓу партиите во Македонија.